дојде до спој на она што значи луѓе од Македонија, членови на Жидовите од Македонија и членови од поширокиот регион на Балканот, од Косово, од Бугарија, така што таа хетерогеност на крајот ми се чини во самиот процес на работа придонесе да се изостри таа оптика на објективноста, кога требаше да одлучиме кои се оние што ќе бидат наградени. Морам да речем, бидејќи разликите во квалитет беа навистина суптилни и мали, и оваа година одлучивме да доделиме и по неколку дипломи и во категоријата афоризам и во категоријата карикатура. Така што добитници на дипломи за афоризам оваа година се следните. Дипломи добија Љупка Цветанова од Македонија, шифра Сирена. Сребрена плакета е Дејана Сеиловиќ од Србија. Дејана до последниот момент планираше да дојде, но поради поплавите на патот се извини што нема да присуствува вечерва. И добитник на златна плакета за афоризми, значи највисокото признание, оваа година го понесе минатогодишниот добитник Веселин Зидаров од Бугарија. Бронзената плакета за карикатури ја доби Стојан Дечев од Бугарија. Сребрена плакета за карикатури доби Милан Буковац од Србија. Највисоката награда, златна плакета за карикатури, ја доби Херин Цевула од Полска. Благодарам што повторно не примете во вашето топло крило. Благодарам на журито кое оваа година рече: „Ленче, ти си напишала добри афоризми.“ Бидејќи многу добри напиша Дејана Сеиловиќ, а одлични напиша Веселин Зидаров од Бугарија. Благодарам. Црпам сила од сопругот. Само се плашам да не ми се истенчи црпалката. На мојот сопруг не му е драго што спи со баба. На баба не ѝ е драго што тој спие. Сопругот ме изневери. Сакав да му вратам, ама од ниту еден не добив поддршка.